Денес сум тука во Битола и давам јасна и недвосмислена поддршка на Наташа Петровска, кандидатот на коалицијата предводена од Социјалдемократскиот сојуз на Македонија. Владата на Република Македонија ги поддржува сите проекти кои што се зацртани во изборната програма на кандидатот Наташа Петровска. Во наредниот период, заедно со новата локална самоуправа во Битола, ќе ги продолжиме сите активности, не само кои што се сврзани во програмата на кандидатот, туку и сите оние проекти кои што се предвидени во владината програма. До крајот на месецот треба да биде да се потпише договор со изведувачот на железничката пруга Битола-Кременица. Со тоа значи покрај на фијаско кое што беше претходно случајно од страна на претходната власт, ние зедовме обврска до крајот на следната година да овој патен железнички правец биде завршен. Исто така, во делот на патната инфраструктура сакам да кажам неколку работи. Прво, ќе има реконструкција на патот Битола-Демир Хисар. Понатаму ќе има реконструкција на патот Битола-Меджитлија. Паралелно се работи на проектот, на проектната документација на експресниот пат Прилеп Битола-Меджитлија. Исто морам да потенцирам и тоа и денес имам прилика да го видам тука, уште еднаш, а тоа е многу лошите влезови кои што се во градот Битола, на кое што градоначалникот заедно со поддршката од централната власт мора да се направи да стварно навистина овој град Битола биде она што навистина треба да биде еден модерен европски град, уште од самиот влез и се разбира и центарот на Битола. И затоа уште еднаш сакам да потенцирам јасна и недвосмислена поддршка за кандидатот Наташа Петровска, за која што сум убеден дека ќе биде веќе во недела вечер градоначалник на општина Битола.